Не знам на која земја се алудира, знам дека секое расветлување, отплеткување ни помага и нам како на општество и на тоа како гледаат членките на Европската унија кон нас. Осветлувањето е многу по-здраво од пикањето под килим. И на некој начин овде има две страни. Од една страна, затоа го напишав статусот, бидејќи видов една атмосфера на дефетизам. Од друга страна, укажува дека системот не е подразбуден и дека има реакции без разлика индициите за лошо од која страна доаѓаат. И мене ми беше чисто апелот дека нема да може, за жал, преку ноќ да си ја дигнеме до крај на нозе државата и дека ќе треба многу напор и дека секогаш потешкиот пат е поисправниот. Најлесниот пат е да дигнеме раце сите. Нашиот народ не е ништо понеспособен од народите на било која друга држава и периодот пред нас е период каде што тоа ќе треба да го покажеме и да го докажеме за да не биде и ќе не биде. И точка. Не смееме да дигаме раце и се разбира, не секој граѓанин носи иста одговорност, тој што има поголема моќ на одлучување, од суди, меѓутоа сите во своето, вклучувајќи ги медиумите, можеме да дадеме се од себе, мора овој период да го искористиме за да ни ја биде државата.